Добар ден, почитувани гледачи. Најпрвен честит Божик. Следува добриот доктор Јасум Александар Динев. Ви благодарам што сте со нас. Во денешното празнично издание на емисијата ќе зборуваме за трансплантација на рожница и подигнување на свеста за органодонорството. Мои гостинки и соговорнички во студиото се професор доктор Билјана Кузмановска, анестезиолог на Карил и национален координатор за трансплантација, како и доцент доктор Наташа Трпевска-Шекеринов, офталмолог и директор на јавната здравствена установа Клиника за очни болести. Добар ден, честит Божик и на вас двете најпрви и ви благодарам што сте дел од денешното издание на емисијата. Добар ден, честит Божик на гледателите, на сите нас. Ви благодарам што не поканивте. Некако ни стана традиција со сите телевизија и добриот доктор токму на Божик да подобра символика од раѓањето и продолжување на животот. Нема за да зборуваме за оваа благородна тема. Ви благодарам на поканата. Да, токму затоа и оваа година се одлучивме токму трансплантациите да бидат наша тема токму на овој убав празничен ден, односно раѓањето Христово Божик. Доктор Наташа, добар ден. Ви благодарам и вие што сте дел од денешното издание на емисијата. Ви благодарам за поканата. Благодарам. Најнапред да честитам Божик на сите наши гледачи, односно граѓани кои што го празнуваат, убави новогодишни празници и ви благодарам. Така, кога сме кај трансплантацијата, ќе тргнеме од новината која што се случи кон крајот на минатата година токму на оваа поле. За прв пат во Македонија беше направена трансплантација на рожница токму на Клиниката за очни болести. Еве како национален координатор, професорка, што значи овој настан за македонското здравство? Во ноември месец 2025 година беше круната на едногодишна подготовка на повеќе чинители од трансплантацијата, а таа круна се состоеше во еднонеделна трајање на 9 трансплантации на рожници на наши пациенти кои што имаа потреба од трансплантација. Значи луѓе кои што имаат изгубено вид и на кои што единствен лек за да го повратат видот е трансплантацијата. Што значи за Македонија? Многу значи, затоа што со ова всушност започнуваме нова метода во трансплантацијата. Отвараме ново поглавје во трансплантологијата во Македонија и тоа го правиме нели во јавното здравство, го правиме тимски. И навистина отвараме можност на нашите пациенти кои што дел од нив, еве, од тие што беа трансплантирани, оделе и во странство или оделе на други места, да можат да се ја добијат оваа услуга во јавното здравство на Клиниката за очни болести. Така, овие 9 интервенции, како што споменавме, беа направени во ноември токму на Клиниката за очни болести. Доктор Наташа, што значи изведување на ваква сложена процедура за самата клиника со која раководите? Да, воведувањето односно изведувањето на трансплантацијата на рожница на Клиниката за очни болести представува голем исчекор за самата клиника. Впрочем, на овој начин се овозможи да биде процедурата односно изведена тука, како што кажа професор Кузмановска, пациентите досега кои што имаа потреба со поставена индикација за трансплантација на рожница беа упатувани и лекувани во странство. За прв пат во јавното здравство се изведоа две различни техники на клиниката. На тој начин, а инаку онаа класичната трансплантација е во далечните пред некои 40-50 години изведена и веќе туку имаше застој, значи не се изведуваше, што со еден збор можам да кажам дека на вистина еден голем исчекор за целата институција, односно за македонското здравство. А и самата клиника да го следи тој современ тренд и современите методи на лекување пред се во интерес на пациентите. Професор Кузмановска, како трансплантацијата на рожница, бидејќи прв пат е направена кај нас кон крајот на минатата година, се вклопува во поширокиот систем на трансплантации во Македонија? Благодарам, одлично прашање. Трансплантацијата на рожница е планирана повеќе години во програмите за трансплантација, но и сега прв пат е реализирана. Како се вклопува? Се вклопува во проширување на системот за трансплантација. Трансплантацијата е еден од медицински најсложените процеси, правно, етички и медицински најстрого регулирани процеси.
Така да трансплантацијата на рожница представува можеби затварање на кругот на трансплантацијата која што досега во Македонија со нашите, да кажам, капацитети сме можеле да ја направиме и ја правиме. Така. Еве конкретно малку околу самиот процес ќе ни објасни доцент доктор Наташа. Кои беа главните предуслови што требаше да се исполнат за да се реализираат овие 9 интервенции во однос на кадар, опрема, но и многу битно организацијата? Да. Како што напомена професорката, значи Универзитетската клиника за очни болести во Скопје уште во 2015 има добиено дозвола за изведување на ваков тип на хируршка интервенција. Тоа е објавено во службен весник на Република Македонија, но овде процесот е запрен. 10 години, да речам, застој, иако дел од лекарите кои што и сега учествува имаат посетено едукации во околните земји во странство. На вистина требаше да се направат голем број на организациони подготовки пред се од правен аспект, ќе кажам. Тука секако имавме поддршка, односно клиниката, каде што јас, професорката Кузмановска како национален координатор, представници од Министерството за здравство со поддршка на владата на Република Македонија, требаше да се направи една правна рамка за да се дозволи увоз, извоз на ткивото, во случајов рожница, и тоа е само еден дел. Потоа организацијски клиниката на овој начин со изведувањето на овие 9 интервенции покажа дека имаме можност за изведување, значи инфраструктура, имаме мотивиран, сега веќе и едуциран тим за изведување на овој тип на интервенција, и како е единствена терцијерна установа од јавното здравство во полето на офталмологија покажавме дека на вистина со изведувањето успеавме во реализацијата на нешто што се стремеа сите претходници, да речам, и сите таму од институцијата да ова успееме да го направиме во јавното здравство. Така, од каде беше обезбедено ткивото, односно конкретно рожницата? Овој пат, значи, изведувањето на овие хируршки интервенции се успеавме со поддршка на Дјук универзитетот од Соединените Американски држави. Овде е националниот координатор Кузмановска и јас, значи, во постојана соработка со лекар и тим од Америка. На наше задоволство, значи, и среќа, успеавме да ни донираат и роговица, значи рожницата, и заради тоа некако брзо го изреализиравме после едногодишни подготовки, меѓутоа успеавме да го оствариме, а во иднина секако клиниката е таа која што ќе стане континуитет и ќе го набавува ткивото. Така, професорка, каква е улогата на националниот координатор, еве конкретно при овие интервенции, зошто еве конкретно да речем вашата функција е клучна за функционирањето на целиот систем, вклучително и за трансплантациите на рожница? Колку се важни контактите и пред се соработката со странските врвни центри, еве конкретно да ги донесете и професорите од САД кои ќе бидат тука како поддршка, но и едукатори на некој начин при овие интервенции? Пред се националниот координатор за трансплантација ги координира сите процеси на трансплантација во земјата. Значи, сите органи, сите ткива што се трансплантираат и е вклучен во сите процеси, не може да помине подготовка или трансплантација без учество на националниот координатор. Сега конкретно за рожниците, ние оваа идеја ја добивме да почнеме на вистина сериозно да работиме на реализација заедно со доцент Шекеринов кон крај на октомври минатата година. Контактите со странските партнери, баравме странски партнер кој што ќе бидат во својство на едукатори и баравме да биде на вистина од високо рангиран референтен медицински центар. Ја воспоставивме таа соработка со Дјук универзитет. Дјук универзитет во Северна Каролина, кој што се многу високо рангирани во клиничка медицина, особено во офталмологија. На светско ниво, зависно кој ранглисти ги гледате, тие се 6-то или 7-то место. Да, така да тие навистина врвен центар и имавме среќа да тие веднаш на нашиот предлог да дојдат во Македонија да ни помогнат да го заживееме овој програм, да ни помогнат во смисол на едукација. Нивната посета беше од едукативен карактер, меѓутоа тие покажаа и голема благородност во смисол на донација на корнеи,
кои што се од американски банки на Корнеи, кои што се со сертифицирани првокласни, со одобрени од FDA, CDC, значи тие што се референтни медицински агенции, регулаторни медицински агенции. Сето тоа требаше кај нас, Наташа веќе и кажа дел од процедурата што моравме ние да ја поминеме, затоа што кога се работи за супстанции од хумано потекло, многу е строга регулативата. Значи, ние ги поминавме тие законски регулативи, ги поминавме и благодарение на поддршка од Министерството за здравство, владата на Република Македонија, Царинската управа. Значи, ние сето тоа успеавме. Дури кога се работи за донација, ние мораме да имаме голема логистика. Голема логистика, така е. Голема логистика и она што мислам дека е најголема придобивка, што нашите доктори кои веќе имаа предзнаења, кажа директорката дека имаа предзнаења, сега има можност да видат навистина виртуози во тоа поле како работат. И за среќа ова не беше еднократна соработка. Ние сме во постојан контакт со колегите од Дюк универзитет и сакаат пак да дојдат во март. Да. Сакаат повеќе пати да дојдат. Корисна информација за сите останати кои имаат мака, односно здравствен проблем на кој веќе ја координираме нивната следна посета која што ќе се реализира најверојатно кон крај на март. Веќе сме во контакт со нивните координатори, затоа што и они си имаат своји координативни тела. Така и планови обврски, така и тие мораат претходно да планираат каде. Еве конкретно доцент Шекеринов ќе ни објасни кај кои состојби или заболувања трансплантацијата на рожница е неопходна и каков квалитет на живот добија еве конкретно овие 9 пациенти. Добро, трансплантацијата... И што значи самиот процес за нив? Самиот назив трансплантација на рожница, впрочем, е неопходна кога се поставува индикацијата доколку постои заматување на рожницата, односно корнеата. Корнеата е првиот слој, односно првата структура на окото која што ги пропушта светлосните зраци и во тоа тука учествува и ја прекршува светлината и е неопходна за добар, ние велиме, вид. Што значи дека одредени состојби, значи без разлика дали се тоа постоперативни или некои дегенеративни, односно или промени после траума, значи во колку има заматување на овој продзирен или значи оваа структура на окото, тогаш е неопходно, значи се поставува индикацијата за трансплантација, односно замена нели на таа структура. Се нуди многу, значи се подобрува секако квалитетот на живот. Има тука морам да напоменам и некои и кај помлади особи во кои на пример еден кератоконус на пример исто така тоа е состојба која што ќе се јавува кај помладата популација, значи таму има индикација и на вистина се подобрува функционалниот вид на окото, односно секако квалитетот на живот. Да, како изгледа самиот процес од медицински аспект, еве конкретно колку време траеше една ваква и вообичаено колку време трае една ваква трансплантација и пред се ме интересира како го направивте изборот на пациентите, конкретно овие први 9 да бидат први? Добро, секако кај пациентите најнапред значи има еден комплетен офталмолошки преглед на предниот и на задниот сегмент на окото. Во случајот пациентите беа претходно прегледани, значи со поставена индикација. Морам да напоменам дека тие пациенти се на листата на чекање на националната листа за трансплантација, која што си ја водат службата за трансплантација. Инаку како за прв пат на таа листа се и повеќе од 9, беа повеќе од 9. Првиот ден на престојот на лекарите од Соединетите американски држави во координација како со нашиот тим на доктори направија селекција за тоа, инаку потврдија дека сите имаат индикација за, меѓутоа степен на приоритетност се дава. Ова сега беа пациенти кои што немаат степен на итност и можеа да го дочекаат, да речам, оваа интервенција еве да биде изведена тогаш во тој период во ноември, а изборот овој пат го направија тимски заедно двата тима, значи и нашиот и македонскиот и американскиот. Инаку за сите пациенти се следи една
вообичаено преглед кој што, како што кажав, преден заден сегмент се поставува и доколку се утврди дека е неминовна, односно е неопходна трансплантацијата, тогаш се пристапува на изведување. Во однос на прашањето колку долго траат, окото во принцип е многу нежен велим орган и целосната процедура со се подготовка и целото изведување, значи не се долги интервенции, од прилика 1 до час во просек. Овој пат се изведува два различни типа на хируршки две техники на хируршки интервенции, заради тоа што така носеше индикација, поставената индикација и навистина успешно се изведува во тој правец. Така, анестезија се користеше како вид на анестезија, професорката исто така е и анестезиолог. Цел тим, да. За овој вид на интервенции може да се користи и регионална анестезија, значи пациентот да биде буден, и може да се користи општа анестезија, зависно од индикациите и од состојбата на пациентот. Сите пациенти беа нормално анестезиолошки подготвени. Цел тим, како што рече. Цел тим, да, значи беа прегледани по системи, оптимализирана нивната состојба, заради тоа што за окото да биде мирно, нели мора да биде целиот организам доведен во оптимална состојба, да не дојде до зголемување на очниот притисок во тек или при крај на интервенцијата. Така да тоа е, можем да кажем, малку повеќе и грижа на анестезиологот кога се грижи за системското здравје на пациентот. Сепак за чувствителен орган станува збор. Да, а се е поврзано во организмот, така да ако ме прашувате чисто за анестезиолошката техника, може да биде и во регионална и во значи буден и целосно. И целосна, да. Так. Така да тоа е се зависно од самиот пациент и состојбата на пациентот. Како се сега овие 9 пациенти? Во добра општа состојба, значи колку контроли редовни се неопходни понатаму да се Па следат? зависно, инаку првите денови постоперативно ние беа на клиниката за очни болести и тука се следеа, тука беа, како што кажав, лекарите, значи од САД. Потоа се пуштаат на домашно лекување, меѓутоа оние класично 7 ден постоперативно, 30 ден, пошто е веќе помина и месец дена од тој период, значи се следат пациентите, затоа што тоа е еден подолготраен процес во кој што треба да постоперативно да се следат. Да, инаку и се стабилни и контроли. редовни контроли. Во однос на ова, како дополнување, во однос професорката што кажа дека се работи зависно кој тип на техника, заради тоа што каква анестезија, инаку кај нас на клиниката за прв пат се изведе процедурата ДИМЕК, тоа е процедура која што за прв пат и во Републиката се изведува, значи не се трансплантира целото ткиво рожница, туку само еден слој на корнеата, ендотелот на корнеата, тоа е безшавна техника и таа е побрза, значи нема ни сутури, односно не се шие, и што значи дека може да се изведува во она локална анестезија, значи без пациентот да биде успиен. Во однос доколку кај останатите 7 па се направи значи во цела дебелина трансплантација на ткиво, значи на рожницата, и тогаш неопходно, односно се бара да биде пациентот во една помирна состојба и тука овој пат значи ја изведовме со општа анестезија, односно комплетно. Така, ги споменавме и анестезиолозите и анестезиолошкиот тим. Професорка, колку е важен тој мултидисциплинарен пристап и при вакви поспецифични, би рекол, интервенции, односно трансплантации? Кој се учествуваше во Ако зборуваме конкретно за рожница. Како и за сите трансплантации, така и за рожница, иако се работи за еден многу деликатен орган, една микроскопска хирургија, една навистина фина хирургија, сепак мултидисциплинарниот пристап е неопходен. Пред се, како што кажав, предоперативно, покрај селекција и поставување на офталмолошка индикација за трансплантација, неопходно е пациентот да биде прегледан неколку дена пред самата трансплантација за да се оптимализира неговата состојба, општа состојба. Па потоа да се исклучат евентуални ризици како и при секоја операција. Апсолутно, и да се оптимализира состојбата, значи ако има зголемен крвен притисок да се намали притисокот, ако има други состојби, покачен шеќер, нели оние што се хронични болести да се стават под контрола.
а во однос на акутни состојби кои што можат тековно нели непланирано да излезат, секако тука е анестезиологот кој што е постојано Цело време присутен, во салата, да, постојано присутен во операционата сала и предоперативно ги прегледува пациентите и постоперативно ако има потреба ги следи. Така да мултидисциплинарниот пристап и една ваква фина хирургија е од клучно значење за крајниот успех, за крајниот резултат на пациентот и на операцијата. Еве, да, чисто како мало и појаснување за гледачите, рековте доцент Шекеринов дека од најразлична возраст беа овие 9 селектирани заедно со и странците, но и македонскиот тим. Кои причини може да доведат да се има едноставно неопходна потреба или да захтеваат трансплантација на рожници? Да, кажав, но ќе напоменам уште еднаш. Впрочем, секој значи доколку постои заматување на рожницата, тоа е предниот дел на окото, и се постави индикација, значи дека е таа неопходна метода, тогаш се пристапува кон трансплантација. Најчесто се јавува, може да бидат некои трауми, постоперативно, значи може од некои компликации, тука спаѓаат и дегенеративните промени на рожницата, значи како што напоменав кератоконус, значи од некои инфекции може да се доведе и тука кога е не знаеме кога како што ќе биде се случило. Меѓутоа кога се исцрпени сите други модалитети, пак ќе кажам окото е чувствителен нежен орган, значи што не едноставно останува трајно заматување. Ако имаме трајно заматување на тој дел на окото, тогаш трансплантацијата е неопходна. Во овој сега значи во изведувањето на овие 9 беа вклучени точно на различна возраст, меѓутоа повеќе беа пациенти кои што пак ќе напоменам имаа можност да ја причекаат да биде, инаку има некои каде што навистина треба поголем степен на итност и немаат можност значи да причекаат. Споменавте март, нови интервенции, веќе се подготвувате и кои се идните планови на клиниката за очни болести во однос на трансплантациите на рожница, дали се планира редовна нивна примена и како законски би го регулирале тоа во однос на набавката, еве конкретно на ткивото? Изведувањето на оваа сложена хируршка интервенција само потврди дека клиниката има организацијски можности, пак ќе напоменам, има значи инфраструктура, има мотивиран и едуциран тим, што нашата визија односно е да се продолжи со трансплантацијата на рожница на клиниката за очни болести, тоа ни е и во планот за оваа 2026 година. Целта и насоките се дека клиниката треба да ќе го набавува во впрочем рожницата како ткиво. Законските регулативи успеавме да ги да добиеме дозвола, секако со поддршка на голем број чинители. На нас е сега тоа да го изреализираме оваа 2026. Месец март што го споменавте е нешто што и јас и професор Кузмановска се израдувавме затоа што нашите соработката со Duke University се потврдува дека повторно ќе бидат овде присутни. Она што би го напоменала и треба да нас не радува, треба и сите дека и изведувањето на овие сите 9 хируршки интервенции трансплантација беа со активно вклучени наши лекари од клиниката за очни болести. Значи тоа е значи индивидуален пристап, јас ќе кажам, во однос на хируршкиот дел на докторот, меѓутоа тоа се лекари кои што се искусни, кои што имаат хируршко искуство досега, посетија досега годините наназад и едукации во ова поле и тие активно беа вклучени, значи они да речеме изведуваа засебна интервенција. Лекарите тимот од САД го увидоа тоа, го препознаа и сега имаме најава дека во месец март ќе додат повторно како една супервизија, односно да продолжи таа едукација, да можеме повторно да се изведува. Уште повеќе пациенти да добијат нормално поквалитетен начин на живот. Професорка, колку е важна трансплантацијата на органи и ткива од јавно-здравствен аспект и какво влијание има пред себе за пациентите? Овдека не говорам конкретно за рожница, туку за трансплантација и на останатите органи и ткива кои се трансплантираат во Македонија. Знаете, трансплантацијата, како што реков веќе на почетокот, е една од најсложените медицински гранки, која што бара голема логистичка подготовка, многу знаења на медицинските тимови, добра интердисциплинарна соработка на медицинските тимови, адхеренца на регулативата законска
и секако запазување на етичките принципи. Затоа постои координаторството, значи да се осигура дека овие процедури трансплантации ќе бидат изведени под најстрого контролирани медицински, легални и етички стандарди. Што значи трансплантацијата? Тоа значи спас за некој, значи нов живот, кога зборуваме за витален орган, значи кога зборуваме за срце, за црн дроб кој што е во крајна фаза на заболување. Да, тоа значи спасување на живот. За бубрези значи продолжување на животот и подобрување на квалитет на живот, затоа што пациентите кои што имаат крајна тешко бубрежно оштетување можат да одат на диализа како алтернатива. Меѓутоа за срцето и за хепарот нема, за црниот дроб немаме алтернатива, значи таму е навистина животно спасувачко. Кај пациентите со бубрези е пролонгирање на животот и подобрување на квалитетот на живот. Кај пациентите кои што добиваат коскени ткива и мекои ткива, да кажам лигаменти, исто така е подобрување на квалитет на живот, значи надминување на инвалидитетот, а понекогаш и животно спасувачки кога се работи за трансплантација на коска која што е била заболена од тумор, малеген тумор, таа е отстранета и е заменета со коска од донор. Значи, трансплантацијата е многу благородна гранка која што помага на пациенти во крајна фаза на заболување на некој орган да може да си го спасат животот или да си го продолжат животот, или како кај пациентите кои што добиле нови корнии да добијат подарок на видот. Значи, тоа е еден сосема друго ниво на квалитет на живот. Но и при самиот процес тука се соочувате, предпоставувам, со разни предизвици, со кои предизвици најчесто се соочувате, бидејќи реалноста е таа, се зголемува бројката на пациенти кои имаат потреба од орган, од починат донор пред се за трансплантација, но од друга страна некако чинам се уште не ни е на едно задоволително ниво свеста на самото население. Многу ми е драго што медиумите ја актуализираат оваа тема, заради тоа што имаме кадар, имаме медицински едуциран кадар, имаме наследници на пионерите на трансплантацијата, значи се повеќе млади доктори се вклучуваат, сме ги пратили на едукација преку програмата за трансплантација, имаме пратено медицински кадар на едукација во странски центри референтни каде што се извршуваат трансплантации. Има голема волја за трансплантација, меѓутоа ништо не би можеле да работиме ние докторите и координаторите ако немаме доволен број на донори. Чисто за илустрација, изминатава година, 2025 година, имаме обработено комплетно 13 потенцијални донори. Значи, тоа се пак ќе кажам строго селектирани медицински критериуми кој може да биде донор на органи. Значи, имаме селектирано 13 потенцијални донори. Дел сме ги исклучиле во тек на самиот процес ние од медицински причини, така, заради тоа што, како што кажав, трансплантацијата е многу строго контролирана медицински и етички, не е само да се изврши. Идејата на трансплантацијата дека дадениот орган треба да служи барем 5 години, да немаме компликации, значи тоа е една од индикаторите на квалитет на трансплантација, не само голата бројка, туку и исходот. За среќа, сите трансплантации што сме ги извршиле поминале без отфрлање, без компликации, со да кажам релативно кратка хоспитализација. Меѓутоа, од 13 потенцијални донори, еве да ги тргнеме тие кои што сме ги исклучиле од медицински причини, ние сме добиле дозвола согласност за трансплантација од тројца. Так, навистина малку, реално. Навистина е малку. Сега во органи тој не е толку малку, значи тоа се 6 бубрега, тоа се 2 црни дроба, коски. Меѓутоа, ние сме можеле многу повеќе да сработиме. Во овој дел ние немаме влијание заради тоа што тоа е доброволно. Орган донорството е доброволно. Еве, бидејќи сме пред самиот крај од емисијата, која порака би испратиле до граѓаните за да се подигне свеста и да се актуализира уште повеќе значењето на органодонорството? Јас пораката што имам на овој символичен и убав празник кој што го празнува животот и раѓањето,
мојата порака до граѓаните е да овозможиме повторно раѓање или продолжување на животот на оние на кои тоа им е најнеопходно. Кога еден живот ќе дојде до својот неминовен биолошки крај, ако придат координаторите, ако медицински е пациентот кој што починал адекватен да биде донор на органи, сепак да размислат дека прават едно големо дело, едно големо хумано дело, дека еден човек може да спаси повеќе животи и да го подобри квалитетот на уште повеќе луѓе. Мојот апел е сите да си размислат пред се за себе, да си поразговараат со своите семејства. Ако семејството не даде согласност, ние сме немокни. Значи се е оставено но и на да добро. се размисли, затоа што сите сме потенцијални пациенти. Сите сме и пациенти и сега сме во функција на доктори, утре ќе бидеме во улога на Но пациенти. хуманоста треба да преовладува кај сите. Апсолутно. Значи, орган донорството е многу благородна Највисокиот чин на хуманост. Најголем чин на хуманост и многу благороден гест. И навистина, на крај краишта нека биде сватено како еден вид на завештание, како еден вид на апел дека ете еден живот завршува, меѓутоа тој живот може да продолжил 7-8 други животи, да се може направи еден. добро дело. Тргнавме со Рожницава, ќе завршиме и со Рожницава. Доцент Шекеринов, еве најавивте убави информации за март, но која би била вашата порака за сите оние кои имаат потреба или проблем и неопходна им е трансплантација, се двоумат, дали треба простор за двоумење или да се обратат на клиниката за очни болести и едноставно да си го решат проблемот? Да, јас ќе најавам еве дека навистина клиниката ќе продолжи со изведувањето на оваа хируршка интервенција. Март е месецот кога очекуваме да продолжи да дојдат колегите кои што ќе бидат вклучени или пак во едукацијата, инаку сите пациенти на кои што им е поставена веќе индикација или имаат проблеми со рожницата, слободно значи треба да се јават на преглед на клиниката за очни болести, тоа е кабинетот за преден сегмент. Лекарите кои што се во тој оддел, впрочем беа и активно сега вклучени во изведувањето на оваа хируршка интервенција и они секако ќе бидат пациентите прифатени, ќе им биде направен комплетен преглед и доколку ги исполнуваат односно критериумите, односно доколку се постави индикацијата, тогаш нема зашто да стравуваат, значи треба да пристапат на овој тип на интервенција. Ви благодарам и на двете што токму овој празничен ден бевте дел од Добриот доктор и ви Благодарам посакувам за многу поканата. успеси на професионален план. Ви благодариме вам на поканата и ги поздравуваме гледачите. Ќе го следиме самиот процес и во март и со задоволство ве очекувам да бидете повторно дел со убави од Добриот доктор со нови и убави информации. Ние работиме и се надеваме на тоа. Секој е добро. Почитувани, ја вам ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Ве поканувам да бидете повторно со нас и утре. Во меѓувреме останете со програмата на Сител телевизија. Имајте убав божичен ден и останете во добро здравје. Пријатно!